Општина Кочани планира да потроши близу 5 милиони денари за изградба на потпорни ѕидови на повеќе улици во градот и населените места. Дел од нив се предвидени во годишната програма за реализација на помошни инфраструктурни објекти. Веќе се објавени две тендерски постапки за избор на изведувач на градежните работи, при што едната е на повисока сума од околу 4 милиони денари и се однесува на изградба на потпорни ѕидови во различни делови од градот. Втората пак е проценета на околу 1 милион денари и со овие пари е планирано да се изградат потпорни ѕидови на улиците Блаже Попарсов и Стамен Манов во Ромското маало. Крајниот рок за пријавување на заинтересираните изведувачи за првата тендерска постапка е до 22 октомври, додека за втората рокот е нешто пократок и трае до 18 октомври. Во проектната документација, што е дел од постапките, посочени се конкретните детали и активности што избраните фирми ќе треба да ги преземат за реализирање на планираната годишна програма за изградба на потпорни ѕидови. Најголем дел од парите се од буџетот на општината, додека оние за во Ромското маало се обезбедени од државниот буџет, а остатокот го финансира општината. Изградбата на потпорните ѕидови ќе се реализира сукцесивно во текот на наредните 9 месеци, според потребите и планирањата во реализацијата на годишната програма. Што се однесува пак до потпорните ѕидови на Блаже Попарсов и Стамен Манов, тие треба да бидат завршени во рок од 4 месеци.